Двајца малолетници од Кочани краделе од бутик автоперална и сендвичара. Украдените предмети одземени и вратени на собствениците. По преземени мерки и активности, полициски службеници од Оделението за внатрешни работи Кочани при секторот за внатрешни работи Штип расчистија две кривични дела тешка кражба и едно кривично дело тешка кражба во обид, извршени на 29 јануари годинава на територија на Општина Кочани од бутик автоперална и сендвичара, од каде се одземени разни предмети и пари. Поради постојање основи на сомнение дека се сторители на делата, во полициска станица биле повикани двајца малолетници од Кочани. Во службен разговор тие ги признале кривичните дела. Украдените предмети биле пронајдени и вратени на оштетените граѓани. По целосно документирање на случаите, против нив ќе бидат поднесени соодветни пријави.